Можната имплементација на законот за амнестија за настаните во собранието од 27 април, на кој власта интензивно работи, дополнително ги вознемири прилепските бранители, инаку директни учесници во конфликтната 2001 година. Нивната вознемиреност нараснала особено по одлуката обвинетите за тероризам кои сакаат да бидат амнестирани, самите да си поднесат барања за да бидат амнестирани. Според нив, ваквите барања би значеле и индиректно лично признавање на вина која реално не постоела. Изгледа од тие што не се виновни сакаат да ги прогласат за виновни. Зошто кога е тој бранител на државните институции да поднесува барање и самиот да каже дека е виновен кога не е виновен? Кога вистинските терористи се во државните институции, а нашите патриоти да лежат по затвори. За прилепските бранители овој закон имал поинаква позадина од онаа што официјално се презентирала пред јавноста. Тие сметаат дека со него од одговорност сакала да се амнестира, како што велат, нелегитимно избраната власт во собранието на 27 април. Во позадина, како да кажува, да се амнестира новиот Талат Џафери и новото парламентарно мнозинство, тоа ствара голем сомнеж, а селективноста уште поголем. Инаку од вкупно 24.000 македонски бранители, дури една четвртина, односно 6.000 се од Прилеп. Тие, незадоволни од досегашните политики на актуелната власт, утре ќе излезат и на организиран протест.